Светската академија за карпеста уметност го промовираше завршниот проект посветен на мегалиците во Македонија. На пресконференција информираше за прогласувањето на локалитетот Цоцев Камен за праисториска мегалитска обсерваторија од страна на Националниот центар за научни истражувања во Франција. На пресконференцијата се обрати председателот на Светската академија за карпеста уметност и пензионираниот универзитетски професор Душко Алексовски. Вас има глабоко верување дека овој локалитет е поврзан со мегалитските праисториски обсерватории, неколку пати спомнав, бе малку грубо нападнат и тоа се молчеше сега моментот кога добив покана од мажот на англичката амбасадорка Джулија Мелани. Направивме прелиминарни истражувања на Цоцев Камен, го посетивме Кокино да го видат и замена за Франција. После тие истражувања прелиминарни, добив информација дека повторно ќе се доаѓа на Цоцев Камен да се направат сите потребни мерења. Цоцев Камен е вулканска карпа која се користела во праисторијата како мегалитска обсерваторија. Се наоѓа ватерот на селото Шопско Рударе. Самата карпа се издвојува и е интересна сама по себе, бидејќи содржи видливи остатоци од човечка обработка.